Да се заштитат новинарите и медиумските работници за време на изборниот процес, апелира Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници. ССНМ посебно изразува загриженост за начинот на кој што ќе се спроведе известувањето, односно покривањето од страна на медиумите на чинот на гласањето на високите партиски функционери, како што наведува, традиционално предизвикуваат големо внимание. Со оглед на комплицираната ситуација поради коронавирусот, како и строгите протоколи кои ќе се применуваат на денот на гласањето, ги повикуваме Државната изборна комисија, политичките партии и надлежните институции да обрнат внимание за заштита на здравјето на новинарите и медиумските работници. Од досегашното искуство при гласање на одреден политичар во гласачкото место влегувале над 15 сниматели и фоторепортери, што, имајќи го предвид протоколот за гласање, како и големината на просторот каде што се гласа, претставува ризик и за медиумските работници, така и за претставниците на избирачките одбори и набљудувачите. Затоа повикуваме навремено да се разгледаат овие потенцијално проблематични ситуации и да се донесат правила и протоколи според кои јавноста ќе треба да биде информирана, снимателите и фоторепортерите ќе си ја завршат непречено својата работа, а притоа и здравјето на сите инволвирани ќе биде максимално заштитено, наведува синдикатот. ССНМ воедно ги повикува медиумските работници максимално да ги почитуваат правилата и протоколите за заштита додека ги извршуваат своите работни задачи. Апелираме до ДИК и до другите надлежни институции да им овозможат на новинарите и медиумските работници безбедно да може да си ја вршат работата на денот на изборите, порачува синдикатот.